кога доаѓаме во момент кога треба да избериме помеѓу она реставрација на минатото, која ни ја нуди обнова за Македонија, и помеѓу она да продолжиме вака како што сме денес, кој го нуди на прав пат, ние избравме да тргнеме по наш сопствен пат. Избравме длабоки реформи во општеството, комплетна промена и реставрација на системот и на државата, нешто кое е целосен дисконтинуитет од сѐ она што се случуваше до сега последниве 30 години. Сите граѓани, политички организации, невладини организации, па и политички партии, може да бидат дел од македонски концепт. Идејата е да ги обединиме сите околу идеја, односно околу заедничко верување, не хиерархиски поставени, туку обратно обединети околу заеднички вредности и принципи. Како ќе се позиционирате сега на изборите? Тоа зависи од граѓаните. Доколку овој денешен наш апел најде на слух кај организациите, кај политичките партии и кај граѓаните пред сѐ, и доколку граѓаните го поткрепат овој концепт и ова видување, мислиме дека има добра шанса, без разлика на измените или не на изборниот модел, ние да понудиме поинакви, поиновативни и поквалитетни решенија од оние кои денес ги нудат актуелните неколку програми. Добро, рековте, не сте политичка партија, меѓутоа дали е тоа идејата да прераснете понатаму во политичка партија? Мислам дека Симона тоа го спомна, дека Македонија е нашата партија. Ќе имате листи на изборите или ќе немате сега? Ви кажав, значи, зависно од тоа како се движат наредните месеци, кога ќе бидат изборите, бидејќи тие се неизвесни, во зависност од одзивот и поддршката на која ќе наидеме во јавноста и кај граѓаните, согласно истото ќе донесеме одлуки понатаму.